Центарот на заедницата на општина Струмица планира да промовира брошура «Граѓански буџет на општина Струмица» во кој што ќе има преглед на приходите, но и расходите на буџетската каса на Струмица за ова 2017 година. Господине Сачевски, зошто се одлучивте на ваков чекор, односно ваков проект «Граѓански буџет на општина Струмица»? Да, најпрвен оваа идеја за изработка на граѓански буџет на општина Струмица за 2017 година произлезе од обуката буџетска транспарентност и отчетност на локално ниво, која имено беше последна обука во рамките на концептот Општина померка на граѓаните, кој го имплементираше Фондација Отворено општество Македонија заедно со општина Струмица. Таа обука беше наменета за вработени во општина Струмица, дел од општинската администрација и членови на Советот на општина Струмица, за да може да стекнат нови вештини, нови техники за зголемување на транспарентноста и отчетноста на општина Струмица. Таму на таа обука имавме сесија во која што дискутиравме и разговаравме за тоа што значи граѓански буџет на општина Струмица, дека тоа е една од алатките со која што може да се приближи буџетот на општина Струмица на едноставен сликовит начин до граѓаните, на јазик разбирлив за граѓаните. Оттаму произлезе таа идеја за изработка на граѓански буџет на општина Струмица. Обуката имено се одржа во октомври 2016 година во Велес, во која исто така учествува и представници од општинската администрација во општина Струга и Центар. И се разбира еден од главните принципи и вредности на функционирањето на една единица на локална самоуправа е транспарентноста и отчетноста. Буџетот на општината е еден од најбитните документи за функционирање на општината и е битно граѓаните да знаат парите кои ги плаќаат преку даноците и кои се влеваат во општинската каса, каде ќе се трошат и за какви програми, за какви проекти ќе бидат потрошени тие пари. Буџетот на општина Струмица, знаеме, се објавува на официјалната веб страница на општина Струмица, но сите знаеме дека тој документ не е толку разбирлив за обичниот, така да кажем, граѓанин, за нас кои не ја разбираме темелно и детално тематиката и јазикот на финансиското работење, и затоа ние сметавме дека на сликовит начин, преку графикони, проценти и слики, на еден едноставен и достапен начин да го презентираме буџетот на општина Струмица. Сметате ли дека со овој граѓански буџет ќе дадете јасна слика на струмичани да добијат представа каде одат нивните пари? Да, ние се обидовме максимално преку консултација со обични граѓани, со граѓански организации, во консултација со секторот за финансиски прашања и во консултација со општина Струмица да избереме кој е она кој што треба да го представиме на граѓанскиот буџет, во смисла она кое ќе биде наједноставно и најразбирливо за граѓаните, бидејќи знаеме дека има многу програми, многу проекти предвидени во самиот буџет и е невозможно во една едноставна брошура или во еден едноставен флаер да се вметне секој денар каде ќе биде потрошен од буџетската каса. Затоа во консултација со граѓани, граѓански организации и секторот за финансиски прашања одлучивме за кои развојни програми, за кои проекти да ги вметнеме во самиот граѓански буџет и се разбира да ги вметнеме средствата кои ќе бидат инкасирани во самата каса. Се разбира, за граѓаните најбитно е да знаат колку тежи буџетот на општина Струмица за 2017 година, колку пари се предвидени од каде да се соберат тие пари и за какви програми и проекти ќе бидат предвидени. Во самиот буџет најголемиот акцент е ставен на образование и на економски работи. Под економски работи овде подразбираме развојни програми кои се однесуваат на водовод, канализација, осветлување, улици и тротоари, бидејќи за тие развојни програми, за тие проекти најмногу пари се предвидени во буџетот за општина Струмица и мислам дека тоа е и најбитно за граѓаните за функционирање на една локална самоуправа, да има улично осветлување, улици, патишта, да функционираат училиштата и да бидат предвидени колку што е можно повеќе средства за вакви развојни програми. Така што во граѓанскиот буџет најголемиот акцент е ставен на образование и економски работи.
Господине Сачевски, дали во овој граѓански буџет има детален опис за кои се програми и проекти ќе одат парите на струмичани? Да, дадени се графикони и слики за секоја програма, по колку пари се предвидени. Прво дадени се приходите, колку пари очекува општината да прими, како од дотации, така и од даноците, од донациите, трансферите. Исто така и за секоја програма колку пари се предвидени, вклучувајќи тука и економски работи, и образование, и противпожарни услуги, спорт, култура, социјална заштита, развојна заедница, водоснабдување. Значи за секоја програма пишува по колку пари се предвидени, а конкретно навлегувајќи подетално по програми и проекти е навлезено во образование и економски работи поради тоа кој ви го кажав на почетку, бидејќи таму се најмногу пари предвидени. Планирате ли на крајот од буџетската година да имате реализација, односно да промовирате брошура каде што ќе има реализација на граѓанскиот буџет на општина Струмица за 2017? Ова година во нашата годишна програма немаме предвидено изработка на брошура или публикација. Секој земејќи предвид дека уште и ќе трае реализацијата на буџетот за 2017 година, но имаме на план во некоја наредна прилика преку добивање на некој друг грант, проект, финансиска поддршка од други донатори да може во програмата за 2018 година да направиме ваков флаер или ваква брошура во која што заедно со општина Струмица, тоест ние ќе ја помогнеме на општина Струмица да даде отчет за тоа каде тие пари предвидени во 2017 година, како и на кој начин се потрошени. Конкретно за оваа година планирано е првен да представиме каде е планирано да се трошат тие пари, па се надеваме дека со соодветна финансиска поддршка ќе може во 2018 година да предвидиме ваква активност во нашата програма. Инаку оваа изработката на граѓанскиот буџет е финансирана од Фондација Отворено општество Македонија. Тоа е во рамките исто така и на нашата годишна програма за 2017 година, а оваа активност беше влезена во институционалниот грант кој што го добивме од Фондација Отворено општество Македонија, кој траеше од јануари до март оваа година 2017 и ова ни беше клучна активност овој период. И за крај, господине Сачевски, кога планирате да ја промовирате оваа брошура, односно кога планирате да го промовирате граѓанскиот буџет? Промоцијата на граѓанскиот буџет ќе биде на 26 април во среда во 12 часот во салата на Советот на општина Струмица во Дом на Арама. Настанот е отворен, се разбира, за сите граѓани. Се надеваме дека ќе бидат присутни и представници од општинската администрација, членовите на Советот на општина Струмица, но најбитно ни е да бидат присутни граѓани, бидејќи настанот е од отворен тип и граѓанскиот буџет е наменет токму за граѓаните. Оние кои што работат во општинската администрација се разбира дека го разбираат и потешкиот јазик на финансиските прашања и јазикот кој што се користи во самиот буџет на општина Струмица. Наша поента и наша цел е овој граѓански буџет во вид на флаер да дојде до колку што е можно поголем број на граѓани. Ние исто така имаме успешна соработка со председателите на местните и на урбаните заедници и се надеваме дека ќе има голема посетеност на тој настан, а флаерот може да биде, го имаме и во нашата канцеларија, така што граѓаните можете и одовде да го подигнат. Сачевски, јас ви благодарам на ова интервју. Ви благодарам и јас на вас.